Умка. Белото мече. Знаеш ли како се гради убаво дубло? Ке те научам. Тоа ќе ти биде потребно. Со канџете треба да се ископа дупка и што подобро да се вовре во неа. Снегот сосема ќе те засипе и кога над тебе ќе има голем снежен нанос, почни да се свртуваш. Потоа стани и справи го грбот, крени го плафонот и ќе имаш топло дубло, како нашел. А нема ли да се задушам? Не. От топлото дишање во снегот ќе се појави простор за дишање. Та е добре. А сега на спиење, Умка. Разкажи ми за рибата. Во далечното топло море, каде ги нема луѓето, живее тажната риба наречена Сонце. Та е голема и тркалеста. И плива само право и не може да избега пред забите на икулата. Затоа та е тажна. А дали икулата го изеди нашето сонце? Не, сонцето не е риба. Тоа плови озгора. А, во горното море, да. Спи. Кога ќе се разбудиш, ќе грее сонцето. Вечерва снежинки върнат, ноќта доаѓа долга. Зошто ти, глупченце, не спиеш? Спијат твоите соседи, сите бели мечки спи веднаш и ти милш. Што е тоа? Луѓе. А што е тоа луѓе? Луѓето, тоа се такви едни мечки, што постојано одат на задните шепи и може да ја симнуваат од себе кожата. И јас сакам, и јас. Е, тоа не може. Подобро оди фати риба. Солена е. Овде нема риби. Умка, фати ли? Овде нема риби. Погледа на окуву. Откри си го носето со шепа. Зашто? За да не те видат. Ти си си од бел, а носето ти е црно. Покри го носето со шепата. А мечките, што одат на задните шепи и ги симнуваат своите кожи, дали и ти исто така со шепа си ги покриваат носевите? Мајка ми вели дека ти мирисаш на чад, но ти мирисаш на млеко.
Ако... А и немаш опаш, може би ќе ти израсне. Будалче! Ей! Чудно. Той има две глави. Ти имаш две глави, а јас ете една. Ова глава, ова е капа, а главата е веја. Зашто кај тебе не расте коса на носот? Е, тоа не го знам. Како ова кај мене имаш ли? Да одиме ли кон морето? Да одиме, хајде! Хајде, запливај! А што ти е тебе? Водава е студена! Ха-ха, топла е! Еј, ја! А јас веќе помислив дека се удави! Мечките не тонат! Умка! Умка! Леле, иде мајка ми, ке ме кара! Што да правиме? Легни во снегот и покри го носот со шепата. А мириса на чад. Е, не е рибата. Каде е рибата? Е, не. Каде? Е, не. Ма каде? Подалеку, подалеку. Е, не, таму. Каде си ти? Каде отиде? Каде си? Дали мечките пливаат врз санти мраз? Пливаат, но само најсмелите. Треба побрзо да се одиме од овде. Добро, ке се одиме. Дали ајкулата ке ми изеде? Ти не си тажната риба наречена сонце. Ти си бело меч. Напред, Умка. Ние пливаме врз санти, како брегови сини. Поседите сурови мориња, и цела ноќ соседите, звездните мечки им светат на темните кораби. Со звездијето голема мечка и Умка.